Ве поздравувам од општинската зграда на град Кавадарци, од општина Кавадарци. 12 часот петок, 8, официјален почеток на третиот поред манифест Алшар допри го сонцето 2018 година. Еве не по трет пат го откриваме мистичниот момент на Алшар, исконската природа на Кожув планина, на земјата, водата и воздухот, на местото каде сонцето свети малку поинаку, каде пулсира со енергија која вие ја носите, енергија која се чувствува во Македонија и се обидува да го допреме сонцето како авантура на Алшар 2018 година. Во организација на Сдруженијето Тиквишките чакџи и Кавадарци заедно со своите донатори, помагатели и пријатели. Вие сте дел од целиот овој настан, дојдете и бидете дел од 8 до 10, да се дружиме, смееме, радуваме, забавуваме, едноставно да го почувствуваме Алшар. Јас сум Душко Стефанов, модератор на Алшар, допри го сонцето, манифестација која ветува и има светла иднина, но само благодарение на логистиката на своите пријатели и на оние кои ја сакаат и својата држава и авантурата. По тој повод, еве во официјалниот брифинг на почетокот од манифестацијата, организаторите, градоначалникот и началникот на полиција кои ќе се обратат до јавноста во брифинг кој всушност е се воедно и пресконференција и најава за официјалниот настан за оваа година. Мене ми е чест и задоволство како општина Кавадарци баш што организираме вакви настани и подржуваме настани во делот како што е Алшар допри го сонцето. Имаме еден благодет како општина, кај што секоја општина не може да го има, а тоа е нашата Кожув планина, нашата ресторанна Витачево и нашиот познат бренд Алшар. Голема чест задоволство ми е што овој настан стана традиционален настан од голем размер и што можеме секоја година да го посетиме и Алшар и Кожув планина. Благодет од неразмерливи вредности, каде што можеме заеднички да се дружиме во овие 2-3 дена организација. Како градоначалник, лично го поддржувам и го охрабрувам овој голем настан да продолжи во поголем размер. Лично ќе бидам присутен на Алшар и ќе заземам учество. Сакам уште еднаш да се благодарам на учесниците и на сите оние волонтери и институции кои што ќе земат учество во помагањето на Алшар. Пак ќе повторам, не секоја општина може да организира ваков настан, не секоја општина има простор да организира ваков настан и услови, меѓутоа е најбитно Кавадарци да биде по нешто запаметено, а тоа е Алшар. Во овој годинешната брошура која излегува секоја година, веќе и традиционално, сега по трет пат, ќе забележиме реплики, муабети, коментари од сите оние кои сакаат да ја почувствуваат убавината. Па во еден момент ќе кажеме дека ова е спој на сонце, дошт, асфалт, камен, кал и уште многу предизвици. Но и безбедноста се става на највисоко ниво на манифестацијата. Еве и по трет пат Алшар нашето во општина Кавадарци се спроведува. Ова е убава манифестација. Присутни сме еве 2 години, ова е трета година. Како и претходните години, така и ова година од наша страна ќе има присуство со цел овој проект да помине безбедно, од безбедносен карактер, да се дружиме, исто јас ќе бидам присутен на лице место. И ви посакувам многу успех, среќа и убаво дружење. Во едно од обраќањата и медиумската популација и популарност која има специјален тим и прес-рум на лице место, кој известува и ги полни со информации сите колеги, односно сите медиуми кои имаат желба да објавуваат било што за овој настан. Ке беше забележено минатата година, драги тиквешани, точакџи и алчарци, не ја намалувате, ве молам музиката, нека грми. И вика, во продолжение на текстот, не треба вика сонце за топол пречек од кавадарчани. Повторно се покажавте како одлични домаќини. Ова го кажал некој човек кој извозил велосипедист, наш пријател, кој возил 53 км, се вика Кирил Николовски. Вакви добронамерни и емотивни реченици, заклучоци и забелешки се надевам дека ќе имаме и оваа година. Прво ми е задоволство да видам во волкав број. Тоа се сите тука присутни луѓе кои што го помагаат овој настан и без кој овој настан сигурно не би бил тоа што
се стремиме да биде и се надеваме дека и во иднина ќе прерасне во уште поголемо нешто. Пред се би сакал да се заблагодарам јавно, како и многу пати до сега, на Општина Кавадарци, на Советот на Општина Кавадарци и на градоначалникот господинот Митко Јанчев за големата поддршка што ја имаме од нивна страна. Тука се исто така во делот на планинарските тури Планинарското друштво Орле и сите други институции кои што сега сакам во овој момент да ги спомнам, а тоа се Министерството за внатрешни работи Кавадарци, Здравствен дом Кавадарци, Центар за гранични работи Југ, Црвен крст, територијална противпожарна единица на општина Кавадарци, Државен инспекторат за шумско стопанство и Министерството за шумарство. Исто така, покрај овие институции, голема благодарност и за сите спонзори и помагатели, посебно би ги истакнал компанијата Кожувчанка, Дрекселмајер, Витаминка, Метал Апостолов и сите други кои што го помагаат овој настан. И можеме слободно да кажеме дека од денес па до недела се надеваме на огромен број на присутни гости и дека се ќе помине во најдобар ред и дека сите горе ќе се забавуваме и ќе оствариме нашата цела. Тоа е што повеќе луѓе да бидат присутни во природа и да ги уживаат нашите предели, што може да ги понуди овој регион. Да посакаме еден убав и успешен Алшар, трет поред. Пред се благодарност уште еднаш до општина Кавадарци и до сите институции, до сите спонзори, до сите помагатели и од моје лично име до нив, без кој овој настан не може да биде настан, не може да биде ни тако познат и широк како што достигна до сега. Точно е тоа што го кажа градоначалникот Митко Јанчев, дека оваа манифестација прераснува во регионална и значајна манифестација и за општина Кавадарци. Секако ние како организатори Тиквешки точакџии ќе се потрудиме да ја оправдаме довербата што сите ни ја дадовте и затоа е ова обраќање до сите вас кои што го направивте овој настан можен. И пред се, на крајот би сакал да кажам дека по сите настани кои што одржуваат од сличен карактер низ Република Македонија, сакаме да бидеме и малку поразлични и да воведеме и нови содржини, но пред се, имајќи ја во предвид безбедноста на секој учесник, на секој посетител, на секој добронамерник, и затоа повикуваме и јавно дека секој одговара на собствена одговорност, се работи за планина, планински терен, и секој одговара за својата опрема и за своите средства кои ќе ги носе на самата планина. Тука се институциите да го покријат целиот настан, меѓутоа пораката што ја упатуваме покрај изјавите за учество се дека секој учествува на собствена одговорност. И уште би додал само на тоа дека ние како Тиквешки точакџии и организатори на Алшар заедно со спонзорите, помагателите и пријателите оваа година воведуваме новина како општествено одговорна организација да ги повикуваме и сите лица со спреченост, тоест со лица со посебни потреби, да и они бидат присутни на терените на село Мрежичко и околината на територијата на Алшар, тоест Кожув планина, и во таа цел ние правиме подготовки да лицата со посебен пристап имаат и за нив посебна линија на пристап која ќе дојдат до самиот централен настан да немаат потешкоти. Од моје лично име и од името на сите Тиквешки точакџии сакам да се обратам до сите, да ви благодарам и сите заедно да го направиме овој настан успешен и да продолжи во иднина како што е. 2017 година, во еден момент разговарајќи како на подобар можен начин да го прикажеме Алшар пред македонската публика, го замоливме професорот Боев, деканот и професор од Гоце Делчев од универзитетот, да дојде на еден национален медиум, ректор и од неодамна еве моја честитаме и титулата академик, ја раскажа приказната за Лорандитот и за алшарската темјанушка како единствени во светот кој ги имаме. И оттаму оваа година стигна прашањето до мене: а зошто Кавадарци е привилегирано да биде најблиску до сонцето? И му реков тоа че морате да го прашате градоначалникот Митко Јанчев. Со оваа моја реплика, забелешка и медиумска констатација, ќе ви посакам уживање во недопрената природа на Кожув планина, дојдете на едно незаборавно дружење, затоа што Алчар не е момент кој се прераскажува, туку треба да се доживее. По тој повод поканети сте сите да учествувате во оваа голема манифестација која остава белек интернационален, не само за град Кавадарци и за Македонија, туку и многу поширок.